Започнаа да летаат искри во електричниот пикап сегмент во Америка. После Тесла, General Motors и неколку други нови имиња, сега и Форд го претстави својот адут. За разлика од нивните модели, тој е базиран на F-150, кое е најпродавано возило на новиот континент. Тоа му дава право да го користи наследството таложено со децении, заради што и Форд очекува купувачите повеќе да му веруваат. За секој случај, и цената е пониска и стартува од одлични 40.000 долари. Во понуда ќе бидат две изведби со електромотори од 426 и 563 коњски сили. Првата ќе има автономија од 370, а посилната од 482 километри, додека и двете ќе имаат сериски погон на сите тркала и каросерија со двојна кабина. Можностите за користење различни полначи се бројни, при што на најмоќниот од 150 киловати ќе му бидат потребни малку над 40 минути за полнење до 80% од капацитетот на батериите. Внатрешноста му е модерна и добро опремена, а има и два багажника. Носивоста му изнесува околу 1 тон и може да влече приколка тешка меѓу 3,5 и 4,5 тона во зависност од верзијата. Значајно е и тоа што Ford F-150 Lightning може со струја да напојува и надворешни уреди. Веднаш по претставувањето од Ford се пофалија дека, иако ќе започне да се произведува кон средината на идната година, за првите 12 часа се примени дури 20.000 резервации за него.